Добар ден, ова се планемните вести на Канал Плюс. Следуваат содржини за актуелните случувања на почетокот на оваа работна недела. Еве ги настаните на денот. Улица во село Црник, локален пат до Света Петка и канализација во село Умлена ќе се градат со средства од Агенцијата за рурален развој. Намалена е сечата во приватните шуми, преполовена е испораката од јавното предпријатие Македонски шуми. Дрва нема, цената расте, се прават обиди за испорака на веќе порачаните и платени дрва. Денес е втор уписен рок во средните училишта во државата. Слободни места има во скоро сите училишта. Повторен упис има и на Универзитетот Гоце Делчев. Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој ќе финансира 3 проекти во Пехчево наредната година. Ќе се гради улица во селото Црник, локален пат до археолошкиот локалитет Света Петка, а ќе се реконструира и фекалната канализација во село Умлена. Вредноста на овие зафати е околу 220.000 евра. Откако општина Пехчево потпиша договор со Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој на Република Македонија за реализација на 3 проекти во наредната година, со вкупна вредност од околу 220.000 евра, со средства од програмата за развој на руралните средини ќе се гради улица во селото Црник, а исто така планирана е изградба и на локалниот пат до археолошкиот локалитет Света Петка. Меѓутоа ќе се реконструира и фекалната канализација во село Умлена. Општина Пехчево, благодарение на добро изработените проекти на последниот конкурс на Агенцијата за финансиска поддршка, конкурираше со повеќе проекти кои се во интерес на жителите на нашата општина. Благодарение на нашата агилност, упорност и соработка, одобрени ни се средства за 3 проекти. Со гордост можам да истакнам дека локалната самоуправа полека ги решава сите барања и потреби на жителите од нашата општина, истакна градоначалникот на општина Пехчево Игор Поповски. Со цел што поскоро да се отпочне реализацијата на капиталните проекти во општина Пехчево, во скоро време општината ќе ја отпочне постапката согласно законската регулатива во поглед на прибирање на потребната документација. Градоначалникот Поповски ги потпиша договорите со Агенцијата за финансиска поддршка на Република Македонија, а веќе идната година овие проекти ќе се реализираат на територијата на општина Пехчево. Во пресрет на грејната сезона, граѓаните кои користат дрва за огрев се во паника дека ќе останат без дрва. Доцни испораката на претходно порачани и платени дрва од Сдруженијата на пензионери и други добавувачи, додека приватните стоваришта се скоро празни. Недостигот од дрва е заради намалената сеча од страна на јавното предпријатие Македонски шуми, но и од собствениците на приватни шуми, кои минатата година го надфрлија планот за сеча, па годинава сечат помалку. Јавното предпријатие пак исто така има прилично комотна бројка од некаде 1 до 1.200.000 кубни метри дрвна маса која во текот на годината може да ја манипулира. Но факт е дека можеби ни полу од таа бројка, сега за тоа немам конкретни информации, но се претпоставува дека ни полу од таа бројка не е достигната во смисла на отсечена дрвна маса која ќе биде изнесена на пазарот за подмирување на потребите на граѓаните. Па ние сме некаде тука процентуално околу 10%, што значи дека со 100 до 120, до 150.000 кубни метри може да се очекува од страна на собствениците во текот на една календарска година. Ама како што спомнав, значи ланска година беа отсечени малку повеќе, тоа е некаде од 300 до 350.000 кубни метри според нашите сознанија, така да оваа година многу поскромно ќе биде учеството на собствениците во тој дел на пазар. Денес стартува вториот уписен рок во средните училишта во државата и на Универзитетот Гоце Делчев. Во сите средни училишта има непополнети места од првиот упис, а во некои училишта за привлекување ученици се нудат и стипендии и договори за практиканска работа во компаниите. На Штипскиот универзитет уписите ќе проложат и утре. Слободни места има вкупно 3524 и тоа на сите факултети и академии, од кои 1752 за редовно студирање во државна квота, 985 за редовно студирање во квотата со кофинансирање и 787 за вонредно студирање.
Од утре до 29 август во Кочани ќе се одржи меѓународна детска ликовна колонија Свети Пантелеймон. Овој уметнички настан општина Кочани го организира по 9-ти пат. Најавено е учество на деца од Украина, Бугарија, Хрватска и секако од повеќе градови од Македонија. Инспирација на учесниците ќе им биде старата кочанска архитектура, оризовите полиња, езерото Градче, манастирскиот комплекс Свети Пантелеймон и планината Осогово. Делата од оваа колонија ќе бидат изложени на 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани. Вечерва во Виница во рамки на топлиот културен бран. Джез концерт ќе има Поповски Мицанов квартет, кој ќе настапи со авторски композиции на Сашо Поповски и Гоце Мицанов. На ритам секцијата се виртуозите Иван Бејков контрабас и Гоце Стевковски тапани. Концертот ќе се одржи на платото пред Домот на културата Тоша Арсов со почеток во 20 часот. Припадниците на Исламска држава вчера го разурнале древниот храм Баал Шамин во сирискиот град Палмира. Храмот во древниот град Палмира е подигнат во првиот век од новата ера и е посветен на врховниот асирски бог Баал, кој се споредува со старогрчкиот Зевс или римскиот Јупитер. Храмот е дел од комплексот од останките на градот Тадмур. Археолозите кои работат во регионот го сметаат овој храм за еден од највредните и најдобро зачувани фрагменти од древниот град. Северна Кореја се подготвува за воена провокација. Над 50 севернокорејски подморници исчезнале од радарите на Јужна Кореја и САД, што представува 70% од целата подводна флота на Северна Кореја. Војската во Јужна Кореја е загрижена дека подморниците може да ја преминат поморската граница меѓу двете земји и да нанесат удари по јужнокорејски бродови или да уфрлат командоси на јужнокорејската територија. Подморниците се тешки за следење, бидејќи се голема бројка. Јужна Кореја и САД почнаа патролирање со противподводна облека. Стотина германски државјани загинале во борбите на страната на Исламската држава во Сирија и Ирак. Според германскиот министер, од 2012 година околу 700 германци заминале во Сирија и Ирак за да се приклучат на ИСИС. Тој додава дека третина од таа бројка се вратила во Германија. На почетокот на месецот ИСИС на интернет објави прво видео на германски државјанин кој ги повикува муслиманите во Германија и Австрија да дојдат на територија под контрола на џихадистите или да покренат самостојни напади во матичните држави. Вчера се одиграа надпреварите од третото коло во првата македонска фудбалска лига. Штипска Брегалница на домашен терен загуби од Шкупи со резултат 1:2. Шкупи направи изненадување и го освои Штип, совладувајќи ја по долго време Брегалница. Што се однесува до останатите одиграни надпревари, Вардар и Шкендија на вчерашните мечеви од третото коло остварија победа со тоа што фудбалерите на Вардар со 6 погодоци ја зацврстија победата против екипата на Младост Царев двор, а Шкендија со резултатот 0:3 го совлада Металург на стадионот Борис Трајковски. Во турнова екипите на Хоризонт и Силекс одиграа без голови и си поделија по 1 бод. Мечот помеѓу Ренова и Работнички од ова трето коло е одложен за друг термин поради обврските на Работнички во плейоф колото од Лигата на Европа. Брегалница во среда ќе гостува кај Шкендија во вонредното четврто коло, за да на следниот меч од петото коло фудбалерите на Брегалница се преселат на стадионот во Кочани поради реконструкцијата на градскиот стадион во Штип. Ова е се во вестите на Канал Плюс. Повеќе информации за денешните случувања подготвуваме за дневникот во 16:30. Пријатен ден со нашата програма.